Вечерва и утре предпладне се очекуваат врнежи од снег во Струмица. Од Управата за хидрометеоролошки работи најавуваат дека снежни наноси се очекуваат и во другите градови од државата. До крајот на денот времето во Струмица и околината ќе биде претежно облачно, ќе дува и слаб до умерен ветер од северен правец. Во текот на ноќта се очекува ќе има врнежи од снег, кои ќе продолжат и утре, особено во предпладневните часови. Утринската температура во Струмица ќе се спушти до -3, а дневната ќе достигне до 1 степен. Во наредните два дена, четврток и петок, ќе биде претежно стабилно, со ниски утрински температури, кои еве во четврток ќе се спуштат до -7 степени, додека дневната ќе достигне до 3 степена. Изминатиот викенд снег врнеше речиси низ цела држава, но пообилно на повисоките места и планините.